62-годишен маж од Тетово починал од компликации предизвикани од грип, соопшти Институтот за јавно здравје. Од клиничката болница во Тетово информира дека станувало збор за обезен пациент со дијабетес, кој не бил вакциниран против сезонски грип. Пациентот имал симптоми десетина дена пред да побара лекарска помош. Последните три дена пред хоспитализација, неговата здравствена состојба значително се влошила. При приемот во болницата имал ниска сатурација, поради што бил хоспитализиран и ставен на кислородна поддршка и соодветна терапија. И покрај лекарската грижа, состојбата не се подобрила и пациентот починал. Пациентот имал кашлица уште 10 дена пред прегледот. Последните три дена состојбата му се влошила. При приемот имаше ниска сатурација и беше задржан на болничко лекување со кислородна поддршка и терапија. Инаку бројот на заболени од грип се намалува. Во петата недела од 2026 година има 1498, што претставува намалување од 12,3% во однос на претходната недела, кога имаше 1708 случаи. Најголем дел од заразените се на возраст од 15 до 64 години. Ова е трет пациент кој почина од компликации на грип сезонава. Претходно 75-годишна жена од Скопје и 69-годишен маж од Кавадарци почина од компликации на грип.